Неколку илјади граѓани вчера вечер маршираа до градскиот плоштад во Тетово, реализирајќи го вториот протест во знак на револт заради поскапувањето на електричната енергија. Граѓаните се гневни и разочарани, рече Аријани Џафери од невладината организација Еко Герила. Па ние уште еднаш, значи, овој протест се организира за да му се дава шанса на мирот, како што сме кажале веќе цела недела. И затоа многу е важно, значи, озбилно да не сфатат и да не заборават дека овој народ има многу гнев, значи е многу разочаран од ваквите политики што се случуваат до сега према нив, што ги крадат, значи, што им прават што и да сакаат, значи, регулаторна или ЕЛЕМ, или МЕПСО или ЕВН. И затоа мислиме дека уште еднаш да им испратиме порака да му дават шанса на мирот додека имаат време. Времето или рокот им истекува следниот четврток, значи последен ден од тие 10 работни денови рок што им дадовме е следниот четврток. Значи, ако до тогаш не ги исполнуваат барањата што се испратени преку граѓански протест, тогаш сами ќе сносат одговорност за последиците. Барањата на организациискиот одбор се: регулаторната комисија веднаш да ја стави вон сила одлуката за зголемување на цената и да ја намали цената на струјата за 46%. Второ, владата да го укине монополот на услугите за ЕВН и да стави крај на нечовечкото однесување кон потрошувачите, како и да го намали данокот на додадена вредност од 18 на 5%. Собранието да ја укине регулаторната комисија, бидејќи служи само за апетитите на бизнис групациите, кои сериозно го оштетуваат семејниот буџет на сиромашните граѓани. Последно, четврто барање е собранието да формира независен арбитрарен орган кој ќе го верификува квалитетот на услуги и ќе ги адресира поплаките на граѓаните на ваквите корпоративни рекетарски компании, велат од организациискиот одбор.